Делегација од општина Кочани, политички партии и советници утрово положија свежо цвеќе на споменикот на слободата и на бистите на Рале Кратовче и Љупчо Санто во Паркот на Револуцијата по повод 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани. Денеска Кочани слави 78 години од ослободувањето и во оваа прилика градоначалникот Љупчо Папазов истакна. Денес е голем и убав ден. Ден за да се потсетиме на нашето историско минато, за ослободувањето на градот Кочани од фашистичките окупатори. Ден да се потсетиме и да се заблагодариме на луѓето заслужни за денешната слобода која ја уживаме и ден да се потсетиме за обврските кои стојат пред нас. Обврските да го почитуваме и да го негуваме нашето историско минато, да го штитиме и да делуваме во правец на подигање на квалитетот на животот на граѓаните на општина Кочани. Во оваа прилика сакам да им го честитам на сите граѓани на општина Кочани денот на ослободувањето 7 септември и во исто време 8 септември денот на независноста на нашата Македонија. Нека е за многу години. Во рамки на празнувањето по повод 7 септември се организираше и пливачки маратон и свечена седница на Советот на општина Кочани.